не зборувай и не плачи. Не мърдай и не се лути. Но барем съм още мадригалка, добро съм, не грижите се, ке ве гледам како блескате. Не съм та, не съм та, не мърдам каменя, аз не правам секиня. Секога чекам во моята соба, сакам да имам чудо. Не лечам повреди, не можам да направам дожд или ураган. Не можам повеке да видам соја, са тоа што сакам чудо, моје чудо. Сум сосема сама, треба да бидам искрена. Сакам само да имам нешто што ме прави посебна. Сакам да се сменам, сакам да помогнам. Се што сакам сега е да ме прифатиш. Дај ми шанса, дај ми шанса, дај ми шанса. За да мртам каменја, за да правам цвекиња, барам да најдам се тво кој ке можам да го најдам, моето чудо, моје чудо. За да ве исцелам сите, да покажам нешто ново, би била примена, но што да правам, се што ми треба е чудо. Сега слушате, време е, моје време, безмирна и трпелива, искрена. Дај ми подарок како што си им дал, ти им направи чудо. Дали е доцна за моето чудо?